Почитувани, Општина Бутел за 2021 година ќе потроши 24 милиони 780 илјади денари или над 400 илјади евра само за партиски класични вработувања. За време на целиот мандат на градоначалникот во заминување Велимир Смилевски, од касата на Општина Бутел, или уште поточно, од парите на граѓаните, за партиски и крајно непродуктивни вработувања, троши неверојатни 99 милиони денари или над 1 милион и 600 илјади евра. Општина Бутел е неприкосновен рекордер во државата, но за жал не по бројот на реализирани проекти, туку по лажење и по број на привремени партиски вработувања, од кои општинската администрација и граѓаните апсолутно немаат никаква реална потреба. Иако СДСМ има апсолутна власт на централно и локално ниво, со жалење може да се констатира дека Општина Бутел е целосно заборавена општина. Предизборно ветените проекти од страна на Заев и Смилевски се само груба манипулација на граѓаните на Општина Бутел. Ветените нова поликлиника, нова полициска станица, нов противпожарен пункт, плоштад, градинки, училишта, гасификација, голем спортски комплекс, канализација во населените места Кучевачка бара и Белкамен, водовод во Љуботен и Љубанци, се само празно слово на хартија и за ниту еден од овие ветени проекти нема ниту почетна фаза на реализација, додека истите беа со рок до крајот на овој мандат. Секако дека овие 1 милион и 600 илјади евра, потрошени на крајно недомаќински начин и за партиски цели, доколку беа насочени кон вистинските потреби на граѓаните на Општина Бутел, убеден сум дека без никакви потешкотии општината ќе реализираше барем неколку од гореспоменатите ветени проекти кои, за жал, во овој момент можеме да констатираме дека се само сурова лага. Почитувани граѓани на Општина Бутел, Велимир Смилевски, или градоначалникот во заминување, во својот мандат покажа како не треба да се води една општина. Нереализирањето на ниту еден покрупен проект го позиционира како еден од најлошите градоначалници на ниво на држава. Општина Бутел заслужува многу повеќе. Општина Бутел мора да се ослободи од канџите на неколкумина недомаќински настроени луѓе, на чело со Смилевски, кој патем и не живее во оваа општина, и со тоа покажа дека нема никакво чувство, ниту пак визија да направи подобро место за живеење. Единствена визија е личен интерес кој секојдневно ја уништува нашата општина. На претстојните локални избори, Смилевски ќе биде казнет од граѓаните на општина Бутел и со тоа нашата општина повторно ќе биде во рацете на народот.